Ми, Ваши Екселенци, почитувани представници од братските и пријателските обштини, од Обштина Бијелина, Република Српска, Бања Лука, Република Српска, Нови Сад, Република Србија, Обштина Чорлу, од Турција, Обштина Чепеларе, од Република Бугарија, Обштина Кампина, од Република Романија. Почитуван председател на Совет, почитувани советници, членови на Обштинската администрација, членовите на делегациите, останати присутни. Ми представува огромна чест и задоволство да во моје лично име, во име на граѓаните на Обштина Куманово, ви посакам најтопло добре дојде во Куманово, да ви се заблагодарам за вашето присуство, бидејќи тоа значи за нас многу. Ние денеска и утре празнуваме 74 години од ослободувањето на нашиот град и 499 години од постоењето на Обштина Куманово. Радоста е наша, но и ваша. Ја користам оваа прилика на сите присутни да им го честитам јубилејот 499 години, да се заблагодарам на сите вас, особено на братските и пријателските обштини за досегашната соработка на сите можни нивоа, да посакам успешна соработка во иднина на културен, спортски и економски план. Ние ги правиме врските како политичари, граѓаните ги прошируваат тие врски и создаваат нови взаемни пријателства. Јас сум горд што ја водам Обштина Куманово, бидејќи наследи во Обштина, која што има голем број на пријатели. А знаете, кога имате пријатели, тоа сте и силни. Да сте ми живи и здрави сите и секако уживајте во вашиот престој во нашиот град. Ви благодарам.